Премиере, што сме? Ех, што сте, кога ми кажа, што сме? Па не ми кажав на прашање, ех, што сте? Што сме? Мора. Добро, барем да сме позитивни, само не на Секогаш, секогаш. Ќе кажете кога може? Можеме? Почитувани граѓани на Скопје, почитувани граѓани на Република Северна Македонија, почитувани претставници на медиумите, почитуван претседател на Владата на Република Северна Македонија, почитувани претставници на Градската управа. На мое, и верувам општо наше големо задоволство и на градот и на државата, денеска го промовираме изведбениот проект за реконструкција на универзалната сала, изработен од архитектот Бујар Муча. Дозволете ми најпрво да упатам голема благодарност на владата предводена од претседателот Заев, која што одвои 120 милиони денари средства од буџетот на Република Северна Македонија за реализација на овој проект од огромно значење за скопската и македонската култура и традиција. Универзална беше, е и очигледно останува омилена културна институција на многумина скопјани. За многу деца тоа е местото на првиот концерт или културен настан, а за мене доволно голема причина и мотив за повторно отварање на нејзините врати за посетителите. Објектот Универзална ќе биде реконструиран во постојниот облик и габарит, задржувајќи го својот автентичен изглед како символ на обновата на постземјотресно Скопје. Идејата на универзална сала да ја сочуваме во постојната форма на постојната локација дојде после опсежна и отворена дебата и недвосмислено изразување на волјата и на јавноста и на скопјани. Ова не значи дека се откажуваме од идејата за нова концертна сала во Скопје, меѓутоа нашиот приоритет е да ја отвориме Универзална во нејзиниот полн капацитет уште во текот на оваа година. На 8 март ќе биде закажана седница на Советот на град Скопје, каде што ќе примиме донацијата на изведбениот проект, со што се создаваат услови за распишување на тендерската постапка и во текот на мај очекуваме дека да започнат градежните работи, за да го видиме ова што го гледаме позади нас како готово. Изградбата на Универзална ќе биде и голем придонес за влогот во Скопје Европска престолнина на културата во 2028. Градот Скопје, како институција, игра голема улога во културниот живот во Република Северна Македонија, меѓутоа и во нашиот град. И убеден сум дека овие чекори кои што ги превземаме заедно со владата ќе дадат и ќе станат добар пример како се поддржува културата. Универзална беше, универзална останува дом на скопската радост, а нашата поинаква приказна во културата останува и понатаму инспирација за создавање на нова уметност и задоволство на сите граѓани. Благодарам. Архитектот Бујар Муша. Добар ден на сите. Само малку ќе го поправам градоначалникот, не сум само јас во ова. Целата моја фирма, јас сум содружник во Мегаро Инженеринг, тука се моите колеги со кои што заедно го изработивме ова кое што сега ќе се обидам во прилично кратко време да го објаснам. Направивме една анализа на објектот, значи претходно го снимивме целиот објект, ги видовме неговите мани и неговите добри страни. Добрите страни помалку или повеќе ги знаеме сите, меѓутоа главниот акцент го поделивме проектот во договор со Град Скопје, го поделивме на две фази. Едната фаза е изработката на фасадата и на куполата, односно техничкото и естетското затварање на објектот, на обивката на објектот, и потоа во втората фаза ќе предложиме решение за функционалноста на објектот внатре, за промена на сценската технологија, за промена на аудио, видео, на осветлувањето, за поправка на оние проклети седишта кои што се тесно наместени. Знаеме сите кои што сме биле таму дека тоа е еден голем проблем со една редукција на седиштата и така натака, да направиме една сала која што ќе биде, повторно ќе блесне во оној сјај во кој што била порано. Она архитектонски не е толку, нема толку голема архитектонска вредност колку што има вредност на меморија кај скопјаните, и не само кај скопјаните, туку кај сите жители на Македонија, бидејќи оваа сала ги има сигурно направено најдобрите и презентирано најдобрите музички перформанси во последните 30 на 40 години. Сега ќе прошетаме низ оваа презентација да ви покажам што всушност ние предлагаме и што правиме со ова проектно решение. Како што пишува и овде, значи, и како што кажа и градоначалникот, се задржува постоечката форма, се прави внатрешна реорганизација на просторот, се уфрлаат нови современи материјали во фасадата, пред се поради својата енергетска ефикасност, меѓутоа со мали корекции во постоечката конструкција се зголемува и противпожарната заштита. Сите знаете дека објектот е мешовит, дека темелењето е бетонско и подрумите, меѓутоа целата конструкција нагоре е челик. Тој челик е веќе дотраен со тенки стенки, така да ќе направиме некои корекции и во делот на конструкцијата, не нарушувајќи го при тоа обликот на објектот, меѓутоа мораме да внимаваме и на противпожарната заштита. Ова е постоечки, ова се сега ви покажувам постоечки основи и основи на ново проектирана состојба, како ние ја предвидуваме, моравме тоа да го направиме уште на почетокот, за да можеме да ја оформиме фасадата. Значи, го отвараме најранливото прашање на универзална сала е немањето на фоаје. Ги префрламе санитариите и го зголемуваме фоајето на објектот. Исто така ги намалуваме бројот на седишта и ги правиме седиштата и редовите покомотни. Ова е постоечка состојба на ниво 2,90. Еве, исто се гледа дека ги зачувуваме гримиорните, ја зачувуваме сценската кула и правиме реорганизација на простори за вработените во однос на она што го добивме од Град Скопје како некоја си листа на вработени и план на развој на универзалната сала. Ова е пресекот со кој што сакаме да покажеме дека ние всушност ја задржуваме целата обвивка, го задржуваме објектот и во рамките на габаритот на објектот со незначителни помрднувања ја правиме новата фасада. Ова се фасадните изгледи на она што ние го го испроектиравме. Вака отприлика би требало, не отприлика, туку сосема прецизно вака би требало да изгледа новиот лик на универзалната сала. Ова е 3D анализа на постоечката конструкција и на некои нови конструктивни елементи за зајакнување на објектот и за зголемување на противпожарната заштита на самата сала. Морам да ви кажам дека при проектирањето користевме нови методи на сателитско скенирање, сателитско 3D скенирање, кое што досега се употребувало за археолошките локалитети низ светот, значи имаме комплетно снимено до милиметар, прецизно како сега изгледа салата, како би ги намалиле трошоците на реконструкција, исто така да знаеме што не чека при реконструкцијата, дали има некои тајни и скриени моменти кои што може да нарушат стабилноста на објектот. Ова е фотографија како тоа сега изгледа, ја гледаме и ние самите. Ова е една сателитска состојба на објектот од воздух и ова се нашите рендери како ова би требало на крај да изгледа. Имаме една ноќна сцена, имаме една дневна сцена. Сакаме да видите дека отприлика духот на универзалната сала е сочуван и повеќе од тоа, дека промените се само од аспект на промена на материјали, промена на некои работи кои што сме убедени дека беа проблем, како на пример зголемување на оваа стреа напред кога се чека пред да се влезе на концерти, мало зголемување на висината на сценската кула, како би можеле да се одвиваат и некакви настани кои што се од поголемо значење, бидејќи оваа сала генерално повеќе акцент удараше на музички настапи, а не толку на сценски и театарски. Еве еден поглед, чисто да знаете како ова би изгледало и како би изгледало навечер. Со една плюс варијанта на осветлување на куполата, која што ја додадовме како бонус. И ете, уште еден изглед од задната страна на објектот каде што е сцената и сценската кула. Јас мислам дека ова е доволно за почеток. Проектот е веќе во град Скопје, така да ќе имаме време да гледаме како расте објектот, се надевам. Благодарам. Почитувани претставници на медиумите, почитуван градоначалник Шилегов, почитуван Филип Аврамчев, директор на Универзалната сала, почитуван Бујар Муча од архитектонското биро Мегарон, почитувани претставници на градската администрација. Универзална сала не собра уште еднаш. Не собра оваа култно место за скопјани и за целата наша земја како концертен и сценски подиум на кој гостуваа стотици познати ѕвезди од музиката од светот и од нашата земја и на кој беа изведени стотици театарски и други изведби. Нема поубав момент да се почне март месец, месецот на пролетта, нормално, преку презентација на новиот изглед на нашата универзална сала. Овој објект има и историско значење како символ на солидарноста во обновата на Скопје по катастрофалниот земјотрес. Изградена е со солидарни средства како донација од граѓаните, хуманитарни организации и владите на Афганистан, Австралија, Аргентина, Боливија, Бразилија, Гвинеја, Ирак, Иран, Индонезија, Израел, Јордан, Јемен, Јапонија, Камбоџа, Куба, Канада, Кипар, Либан, Либерија, Луксембург, Мали, Монголија, Мароко, Монако, Нигерија, Нов Зеланд, Пакистан, Судан, Сенегал, Сирија, Турција, Тунис, Уругвај, Цейлон, Чиле, како и странските туристи кои на денот на катастрофата се најдоа во тогашна Југославија. Универзална сала, во времето кога е изградена, ја пренесе пораката во постземјотресно Скопје дека животот мора да продолжи. Денес, во услови на светска пандемија, кога започнуваме со нејзината обнова, Универзална повторно ја носи истата порака, дека животот мора да продолжи. И уште еднаш солидарноста доаѓа до израз. Архитектот Муча и неговото архитектонско биро Мегарон на град Скопје и на скопјани им го отстапија идејниот проект за реконструкција на универзална сала како донација. Сакам да се заблагодарам и од името на владата за оваа донација. Секако град Скопје ја прифати донацијата и откако ќе заврши тендерот за изведувачките работи, се предвидува почеток на реконструкцијата во месец мај. Со повторно отварање на вратите на Универзална, кои 5,5 години се затворени, ќе се создадат сите услови да се отворат и портите на Скопје со претензија во 2028 година со гордост да ја понесеме титулата Европска престолнина на културата. Ја видов презентацијата на идејното решение и можам да потврдам дека гласот на скопјани, на граѓаните, е слушнат и прифатен. Универзална ќе биде реконструирана во постојниот облик и габарит, задржувајќи го својот автентичен изглед со цел и понатаму да служи во колективната меморија како символ на солидарност. Во Скопје, освен за реконструкција на универзалната сала, за која издвоивме 120 милиони денари, обезбедивме 70 милиони евра заем од Европската банка за обнова и развој за брзиот автобуски систем, односно за така познатиот трамвај на тркала. Тука се и средствата за почеток на изградбата на мостот во Карпош 4, кој ќе биде продолжение на улицата Љубљанска, во вредност некаде околу 400 милиони денари. Продолжуваме со поддршката од страна на владата во однос на сите други капитални проекти на општината. Уште во текот на минатата 2020 година, преку ребаланс на буџетот поддржавме вкупно 19 капитални инвестициски проекти во општини ширум земјата, во вредност од 244 милиони денари или 4 милиони евра. Неколку беа и за градот Скопје. За следната година во Министерството за култура се алоцирани 217 милиони денари за продолжување на изградбата на Турскиот театар во Скопје, за втората фаза на театарот и библиотеката во Тетово, како и завршни работи на театарот во Струмица. Владата секогаш ќе биде инспирирана од проекти кои се од непосреден интерес и придобивка за граѓаните и од остварувањето на ветувањата. Затоа останува на својата стратешка определба да соработува со општините и да остварува вакви и други слични проекти. Ви благодарам. Ја немам на тема. Ти? На тема си? Ве молам прво на темата, па после може на темата. Или може јас за темата. Ајде. Најпрво на темата ќе има прашање, може да поставите. Еве, до градоначалникот Шилигов, бидејќи има проблем, сите знаеме, со паркирањето, дали со реконструкцијата на универзална сала ќе се обидете да го решите и овој проблем, бидејќи, нели, тука ќе се организираат голем број настани кои што ќе треба да се паркираат возилата некаде. Позади објектот се наоѓа катна гаража која што во дел ќе ги задоволува овие капацитети. Очекувам дека кога ќе почне и новиот современ јавен превоз, многумина од скопјани ќе го користат и тој начин за доаѓање до оваа културна институција. За мене приоритетно беше, бидејќи го слушнав повикот на граѓаните, да остане универзална, да биде тука, со тој габарит, со тој облик, тоа е тоа што го правиме. Мислам дека помалку ќе биде проблематично доаѓањето на луѓето, затоа што постојат повеќе алтернативни начини како да дојдете во овој објект и се наоѓа во самото централно градско подречје, каде што едноставно можете и е блиску контактно од било која локација во центарот на градот. Прашање до градоначалникот и до премиерот, а градоначалникот за колку ќе биде намален капацитетот на универзална, бидејќи архитектот кажа дека ќе се намали бројот на седишта поради новиот распоред. И за премиерот, ова е втор настан во изминативе 10 дена како присуствувате со градоначалникот Чилегов. Тој изминатиот период најавува повторна кандидатура за градоначалник, ќе ја поднесе пред органите на партијата, дали тоа значи дека ќе ја поддржите неговата кандидатура? Ние ќе го добиеме проектот за внатрешноста, во оваа фаза е фасадниот дел, таква е природата на објектот, не можете да извршите реконструкција на внатрешноста ако не ја средите најпрво конструкцијата и фасадниот дел, и потоа во втората фаза, некаде околу јуни месец, очекувам дека ќе започнат постапките за внатрешното уредување на универзална сала. За мене е битно дека очекувањата мои се дека некаде до септември ќе го имаме целосно ова што го видовте како визура, како надворешен изглед на универзална, спремно. Од она што го разговараме, од она што просторот го нуди како такво, бидејќи со Бујар во овој период се гледаме интензивно, мислам дека ќе стане збор за некаде капацитет од 1100 до 1200 седишта. Добро, прво да дадам само одговорот. Прво, постојано е кампања и постојано се проекти. Се сеќавам година и пол на Пластичарска улица, која промовиравме почетокот на улицата. Пред некој година и пол или година дена, исто така, булеварот Словенечка, како беше. Еден куп други проекти во целиот овој изминат период се испромовирани во Скопје, не само каде што владата има свое учество со финансиски средства, туку како поддршка на политиките кои што сум стоел зад тогашниот кандидат за градоначалник и советници во 2017 година, давајќи охрабрување за испорачување на ветувањата, за да може да се реализираат самите ветувања, и верувам дека и така треба да се продолжи, без разлика дали се работи за проекти на општините, на градот Скопје, на владата, треба да ги промовираме проектите, заради тоа што радоста кај мене, иако сум струмичанец, е голема за универзално. Знам за Скопје колку многу тоа значи, но и ние од внатрешноста имаме поминато огромен број на моменти од нашата младост, од нашето детство овде, па дури и од повозрасни години. Јас бев еден од тие кои што веројатно последен имав можност да објавам бомби овде од универзална сала и после тоа се затвори универзалната сала заради нестабилноста на конструкцијата. За градоначалникот Шилегов, нормално, и како мој другар и пријател имам само пофални зборови. Тоа е еден од нашите фаворити за градот Скопје. Сѐ уште го немам ни прашано дали ќе се кандидира, но за мене е еден од фаворитите заради сите проекти кои што се сработени, заради тоа што сѐ што е направено во целиот овој период, имајќи во предвид дека беше период на референдум, беше период на претседателски избори, на парламентарни избори, на пандемија и слично, и навистина да се изнајдат сите тие средства со сите ограничувања, да се помогне јавниот превоз, јавните комунални претпријатија на мерки на ограничувања и да се испорачат сите овие успеси кои што се испорачани, секако е вредно за огромно внимание и за поддршка во периодот на одлучување. Јас многу пати ги коментирам ставовите во пресрет на локални избори. Прво кажувам дека нашите постапки ќе бидат во текот на летото, јуни, јули, август месец, заради тоа што крајот на септември е кампања, а прва половина на октомври се првиот круг на изборите за општините, односно за советниците и за градоначалници. Втората работа е дека јас кажувам само мои лични ставови, секако да поддршка на секој успешен градоначалник, така и на градоначалникот Шилегов. А сепак постапките и процедурите во СДСМ се отворени, демократски и секако се засноваат доминантно на поддршката од граѓаните. Јас дури и не го гласам градоначалникот на Скопје заради тоа што гласам во Струмица. Кога би бил тука би го гласал секако градоначалникот на Скопје, но тоа е уште поважно дека граѓаните на Скопје треба преку истражувачките методи да го изразат задоволството за нашите кандидати, односно со тоа потврдувам дека ќе се водиме да поддржиме максимално прифатливи, односно привлечни за граѓаните, за поддршка кандидати, затоа што тоа е многу важно да се има однапред изградена доверба заради четирите години, кои што се 4 години од нашиот живот, секогаш многу важни да може да се решат проблеми повеќе колку што ги тиштат граѓаните. Премиере, ако може две прашања за две различни работи. Значи, првото е за ваксините. Значи, авансот за кинеските ваксини изгледа дека е повлечен. Дали ова значи дека и договорот со Кинезите е укинат? И кога може да се очекува да дојдат новите ваксини, било тоа руски или од Pfizer и така натаму? А другото е политичко, после ќе видите. Министерството за здравство вчера објасни, јас исто така само можам тоа да го потврдам. Авансот е повлечен заради тоа што ја чекавме поддршката од Министерството за надворешни работи на Кина. Имавме од здравство, имавме од Синофарм, сѐ беше завршено, но не можеме да оставиме пари да лежат во туѓа земја додека не се финишира постапката. Авансот се пушти како дел од процедурата. Кога побараа соодветните министерства на Кина да се завршат прво работите, а после да се прави уплатата, ние ги повлековме и парите се секако тука на истата сметка на Министерството за здравство. Денеска јас очекувам некој позитивен сигнал, односно информација токму од Кина, која што треба да ја добиеме или преку нашето МНР или преку Министерство за здравство, за веднаш да ја продолжиме таа постапка која што е отпочната. Знаете дека имаме и втора постапка за Кина, отпочната, таа е на самиот почеток, за други 200.000 количини, формализирани се документациите за Спутник со руската вакцина. Навистина, денови се во прашање кога ќе може да се потврди утовар на самите вакцини за да дојдат во Северна Македонија. И второто, Да, второто прашање. Дали можеме да кажеме за вакцините? Точен датум, точен. Кинеска нова година, после која кинеска нова година? Не може да каже никој точен датум и затоа сме кажувале да помине кинеска нова година до крајот на месец февруари или слично. Како ги добиваме информациите, така ги споделуваме. На ваши прашања како новинарите, така да никаде во светот никој не може да ви каже точно од кој вид на вакцина кога ќе стигне. Зошто? Заради недостатокот на вакцини во делот на продукцијата, согласно потребите на сите земји широм светот, така и кај нас. Ние направивме се што имаме во делот на постапките за самите вакцини. Буквално отидовме да склучиме договори, да авансираме некаде договори, се со конечна цел да стигнат колку што е можно порано вакцините. Затоа и авансот во Кина е пуштан дури и предвремено, за да може колку што може порано да ги добиеме вакцините, така да навистина очекувам следните денови веќе да почнат постапките за информирање за утовар на вакцините за Република Северна Македонија. Другото прашање ми е малку пополитичко. Значи, дали може кратко да ни кажете во врска за законот за етничката графа во личните карти, кој е предлог на движењето БЕСА? Кратко, ќе се усвои тој закон или ќе се најдат начини за тој да не се усвои, бидејќи тоа може да создаде и друга криза внатрешна во мнозинството? Имаме навистина пријателски, отворени и разумни, рационални разговори и со БЕСА и со сите други наши коалициони партнери. Ние сме дале збор уште 2019, почетокот на годината, кога ги завршувавме уставните промени. Тоа беше важно на политичката партија БЕСА, тогаш беше во опозиција, и ние тоа го потврдивме дури со соопштение на владата. И до ден денеска го потврдуваме. Секако флексибилноста и тие кажаа на опција на избор за впишување на таа графа на етничка припадност, но истовремено и за мене и за нив е нов моментот дека од август стапува на сила европска регулатива, каде што тајноста на податоците е загарантирана, односно забранета да се впишува во документите за лична идентификација, каде што е, не знам, етничката, политичката определба, верската определба и многу други определби. Јас би одел да се донесат одлуките, посебно со опција на избор, а штом ќе стапат на сила регулативите од Европската унија, ние треба да ги почитуваме. Сите сме за Европската унија. Не само коалицијата, впрочем и цела опозиција тоа го кажува, така да ако остануваме на патот на Европската унија, а остануваме, ние нема друга алтернатива, треба да ги почитуваме европските регулативи. Но за мене е важен и овој дискурс, дебата што ја имаме, на подготвеност. Важно ми е дека најголемата македонска или мултиетничка партија СДСМ даде поддршка. Важно ми е втората по големина партија, ВМРО-ДПМНЕ, даде поддршка. Даваат и помалите партии, помалите етнички заедници. И тоа е нешто што е квалитатив. Плюс, посебно во делот на опцијата, типа ние можеме да дадеме поддршка, ама ќе има граѓани кои што ќе не иќат. Тие да имаат опција да изберат. Но дефинитивно ми е многу важно што сите сме на ставот да почитуваме европските регулативи, како е во Европа, така треба да биде и кај нас. Господине Заев, моето прашање е за вас. Вчера господинот Љупче Георгиевски даде една изјава што ја потресе малку јавноста. Дали тоа значи дека во 44-та сме легнале како Бугари и сме се разбудиле како Македонци или не? Јас го дадов својот коментар и на најпластичен начин, за да го разберат сите. Не само македонците, туку сите во Северна Македонија, сите на Балканот и во Европа. Не постои никаде така и кај нас да си легнете на 31 декември 43 година како Бугари и да се разбудете на 1 јануари 44 како Македонци. Тоа го нема никаде. Затоа и Европа не навлегува во дебатите на деталите на историјата или слично. Ние со Бугарија имаме потпишано договор во кој што прифаќаме заедничка историја помеѓу двата народи и двата држави. И тоа е навистина сериозен исчекор. во духот на пријателството. Од тука се појавуваат народите, јазиците, се развиваат, си помагаат, се усовршуваат, се стандардизираат како литературни јазици на земјите или слично. Ние вчера дадовме коментар дека мислењето на нашиот коалиционен партнер Љупчо Георгиевски е негово лично мислење. И навистина, слобода е, секој може да каже свое мислење, јас уште еднаш ќе кажам, владата ниту преговарала, ниту преговара, ниту ќе преговара за македонскиот идентитет и македонскиот јазик. Тоа е универзално право на сите нации да имаат свој јазик и да имаат свој национален идентитет. Загарантирано е со Европската Унија, со критериумите лисабонски со кои што е основана Европската Унија, со Обединетите нации, со универзалните права на определба на граѓаните и апсолутно е прашање кое што е јасно и недвосмислено фиксирано за било кој. Но, иако Бугарија вели ние ги признаваме македонците и македонскиот јазик како реалност, дај да разговараме за минатото. Навистина, за минатото не е потребно јас и Борисов да разговараме или Екатерина Захариева, министерката за надворешни работи на Бугарија, со Бујар Османи, министерот за надворешни работи на Северна Македонија. Тоа е доминантно прашање на историчарите и верувам дека ќе изнајдат начини, токму како историчари, да заокружат делот на минатото кое што, еве, Бугарија сака да го утврди. Постојат решенија, јас верувам дека ќе се изнајдат решенија. Не би давал длабински коментари, почитувам, Бугарија имаат избори. Знам како е кај нас кога има избори, така е соодветно и таму. Да им бидеме од помош на бугарските граѓани слободно да си донесат одлука на 4 април кога се изборите, а после изборите, штом ќе се формира владата во Бугарија, ние ќе продолжиме уште посуштински да навлеземе, заради тоа што сакаме час поскоро да најдеме решение и ние да го продолжиме нашиот европски пат, односно да одржеме првата меѓувладина конференција. Господине Заев, Љупчо Георгиевски со неговата партија ви е ваш коалиционен партнер. Дали имате намера да разговарате со Георгиевски, бидејќи со неговата изјава, со неговите предлози кои што се скандалозни, тој ги урива позициите на Македонија во преговорите? И ваша оценка како овие предлози ќе влијае во позициите на Македонија во преговорите? Имам после уште едно прашање. Јас уште вчера искомуницирав со господинот Георгиевски, кога прочитав информацијата и логично и тој потврди дека тоа е негов личен став. Објаснив уште еднаш дека не може тоа да биде став ниту на владата, ниту на коалицијата, заради тоа што јасно се нашите ставови како се позиционирани и тој тоа го разбра. Веројатно, ако го прашате како коментар, ќе ви даде свој коментар. Не би сакал да навлегувам подетално во делот на одговорите заради предвечерието на изборите во Бугарија. Навистина не би требало преку медиумите да коментираме. Треба да продолжат разговорите помеѓу соодветните министерства. Знаете дека на враќање од Обединетите Арапски Емирати, нашиот министер застана во Бугарија, едно кафе, една средба, нема на одмет да се поразговара нормално, но дефинитивно мислам дека посуштински можеме да навлеземе кога ќе бидеме растеретени сите од притисокот на изборите. Така е порационално и ќе можеме да продолжиме во детали да разговараме некаде, не знам, кога ќе се формира новата бугарска влада. Имам уште едно прашање. Албанската опозиција најави дека ќе го блокира парламентот поради тоа што не се донесува законот за државјанство. Ваш коментар околу тоа и дали владата ќе предложи и кога ќе предложи закон за државјанство, бидејќи мислам дека го најавивте. Јас не знам дали имаме закон за државјанство или не, сега вие, мислам дека имаме закон за државјанство, не знам. Нека кажат Министерството за внатрешни работи во тој дел. Во делот на предлагањето на законот за државјанство, решението кое што се предлага со три сведоци да се добие државјанство, навистина кажав дека е невозможно, никаде во светот го нема. Сакаме да го најдеме решението кое што ќе биде на основа на доказ и аргумент. Реков во еден наврат, едно свидетелство од основно образование, одредено друго право остварено во државата, кое што потврдува, барем да има материјален доказ, затоа што тој што одлучува и го става својот потпис, не може да го темели својот потпис и својата одговорност на основа на сведоци. Можам јас од овде присутните, еве, стотина луѓе, да викнам тројца сведоци да сведочат отприлика тоа што е само мој интерес, но не она што е природата на решението. Така да, да, позитивни сме, комплетно за решавање, со државјанство на оние наши граѓани кои што немат, утврдени досега 850, го кажавме, неколку пати има повик, дел се веќе решени. Службата за матична евиденција може да ви даде информации детални колку се решени, дел се барат решенија како да се решат и така натаму и така натаму. И не мислам дека за ова прашање треба да правиме блокада. Значи, ние кажуваме, еве, како владеачко мнозинство, да, чувствуваме за потребно да се решат онака како што тоа е пропишано меѓународно и како што е возможно по пат на докази и аргументи, не по пат на сведоци. Ќе го изнајдеме начинот и верувам дека работи Министерство за правда и Службата за матична евиденција на изнаоѓање на решението, за да дадеме контрапредлог или на работни групи да изнајдеме предлог за да се реши и ова прашање. Премиере, дали ќе има ротации или смени на министрите од ДУИ во владата и дали пратениците на власта ќе почнат да доаѓаат во парламентот за да се откочи работата? Јас поздравам одлуката на нашиот најголем коалиционен партнер ДУИ. По пат на дебата на работно претседателство ги имат затворено отворените прашања и денеска ме извести координаторот на Социјалдемократскиот сојуз дека пратеничката група на ДУИ е комплетна, сите се на располагање и знам дека веќе се закажува седница, дали е денеска, дали е утре, не знам точно кога ќе продолжи собранието да работи. Во демократските партии имаме различности, имаме и кај нас кои што се јави и кај ДУИ, но драго ми е што се решени овие проблеми и знам дека ќе функционираме во полн капацитет, како што е направена коалицијата од 62 пратеници, за да може парламентот, дури и во услови на пандемија, кога гледате и секој ден се случува да имаме и ново заразени, позитивни, така и пратениците не се имуни, како и сите други граѓани, да можеме да продолжиме да работиме со гарантирано, обезбедено парламентарно мнозинство и во услови на пандемија кога другите, односно кога би бил и некој пратеник дури и позитивен. Ротации на министри од ДУИ во владата? Не, никој не зборувал за таква работа, ниту колку што прочитав од изјавата на господинот Ахмети, дека не се разговарало дури на Централното претседателство за таква работа, ниту па некој се обратил кај мене за некаква ротација на министри од раководството на ДУИ, пред се претседателот на ДУИ Ахмети или еве првиот потпретседател на владата или било кој. Такви најави кај мене нема стигнато. Премиере, првиот човек на Мануил Пацарев вчера објави дека на Филолошкиот факултет ќе се укинувале катедрите за македонски јазик и книжевност. Дали имате вие некои информации повеќе околу ова и како коментирате потегот на Ману да одбие Северна во своето име да стави? Мислам дека јавно беше објавено и од катедрата за македонски јазик и од соодветниот факултет каде што е катедрата на македонски јазик. Оваа година ние одбележуваме 100 години Блаже Коневски и тоа е исто така одбележуваме година на македонскиот јазик. И апсолутно тоа што го прочитав во македонистите кои што го дадоа како колумни, синоќа касното прочитав дел од тие колумни, дел реакции уште вчера преку денот, апсолутно е недвосмислено дека не само што не му паѓа на памет на некој да укине катедра на македонски јазик, туку тие ја користат годината на македонскиот јазик и 100 години Блаже Коневски, токму како година за дополнителна афирмација на македонскиот јазик. Во делот на дополнителна промоција да се упишуваат колку што може повеќе студенти на катедрата за македонски јазик. Мала е бројката, реално. Вториот дел е на дигитализацијата на македонскиот јазик и негова афирмација во светот. Посебно со фокус да учат дечињата на нашите сограѓани кои што се во диаспората, да го научат македонскиот јазик, но и секако афирмацијата на македонскиот јазик во Европската Унија и институциите како што се одделот на архивите, библиотеките и сите други институции во Европската Унија, ќе бидат дополнителна можност за афирмацијата на македонскиот јазик. Така да, апсолутно тврдам дека нема ништо точно вистина од некои си лажни информации кои што стигнале до почитуваниот претседател на МАНУ и драго ми е што веднаш истиот ден се разјаснија ваквите невистинити информации дека постојат. Околу МАНУ и Северна, дали повторно ќе побарате да стави МАНУ Северна или не? Преспанскиот договор е закон. Ратификацијата на Преспанскиот договор е направена во парламентот и тоа е закон. Ние, кога МАНУ побара да се повлече законот, окей, не прашавме ни зошто, ни како, тие го повлекоа законот, но, односно измените на законот, но законот мора да се почитува. Имаме временски рокови кои се определени, секако за промена на името на сите институции кои што примат пари од буџетот на државата, МАНУ е една од тие институции. Најдено е многу убаво решение, во разговор и договор со Грција и верувам дека треба да се почитува и примени законот и овде. Но низ разговор верувам дека ќе се најде решение за оваа работа. Значи, сепак на крај ќе има Северна во Маврово сигурно. Закон е, законот мора да се почитува и никако поинаку. Премиере, па до градоначалникот. Премиере, прво сакам да ве прашам дека помина веќе една недела и повеќе по бегството па камбекот на екс-шефот на тајната полиција Сашо Мјалков. Одговорност најавивте, меѓутоа неа не ја гледам. До каде оваа процедура и зошто не се испитува одговорност во редовите на владините институции? Одговорноста, јас реков, ќе ја има, без разлика што со сите чекори кои што ги презедоа институциите, се принуди Сашо Мијалков да се пријави на правдата и секако да си го прими решението за притвор. Исто така охрабрив истрагата за евентуална одговорност да продолжи. Истрагата ја водат обвинители нормално, не знам кој обвинител е надлежен за оваа работа, но знам дека е логично од среда натаму, после откривањето на Сашо Мијалков, да биде распореден кај некој обвинител за истрагата, да види дали системот имал некаде слабости, некои пропусти или слично, и да ги оквалификува и окарактеризира од каков тип и природа се, секако за да не се повторат одредени слабости, доколку постоеле како слабости. За текот на истрагата ќе може јавното обвинителство да ви каже, затоа што обвинителството прави истрага за сите учесници во постапката која што се случила од таа недела, минатата недела, до вторник, додека не се пријави Сашо Мијалков, кој што беше во бегство. Премиере, што е со имотот на Мијалков? Дали институциите ќе почнат или почнаа да го истражуваат, како што најавивте? Јавното обвинителство е тоа кое што ги прави истрагите, треба да го прашате. Имотот на Мијалков веројатно е систематизиран во сите други постапки кои што претходно ги имаат отворено против Сашо Мијалков. Еден дел се предметите како што се Трезор, набавката на опремата за прислушување или Финфишерот, другиот дел е, не знам, тортура против Љубе Бошковски, третиот дел е изборите во Струмица и така натаму. Во таквите постапки јавното обвинителство веројатно веќе има направено класифицирање и систематизирање на имотот на Сашо Мијалков, но за понатамошни постапки ќе требате да ги прашате правосудните органи, поточно јавното обвинителство. Топката ја префрлате во јавното обвинителство, меѓутоа министерот за внатрешни работи не кажа дека и еден член на владата имал информација дека Мијалков ќе оди во притвор, дека ќе за него се бара мерка притвор. Кој е тој член во владата? Јавното обвинителство е. Јавното обвинителство е примателот на информацијата за можно бегство на Сашо Мијалков и соодветниот јавен обвинител во комуникација со министрите, покрај со министерот за внатрешни работи, соопштил и со другиот министер, министерот за правда. Надлежниот министер, нормално, во тој дел. Но Министерството за внатрешни работи, како што реков, и тоа во неформален врзан разговор, дека има сомневање, информации, полуинформации дека можно е бегство на Сашо Мијалков. Во саботата, кога веќе е тоа потврдено, јавниот обвинител се јавува на министер за внатрешни работи, каде што јавниот обвинител е самостоен во ваквата постапка, доколку има информации логично и како што постапил, да бара од самиот суд изрекување на мерка притвор. Јавното обвинителство почнало веднаш подготовка за барање притвор со опис на причините. Во недела тоа е поднесено, некаде околу 14 часот, како што е објаснато, некаде околу 18:30 судот носи одлука за мерка домашен притвор. Значи, владата, ако добро ве разбирам, во своите редови не испитува одговорност, туку ќе чека на обвинителството да го прави тоа. Ние во нашите редови не испитуваме одговорност заради тоа што може да бидеме пристрасни меѓу себе. Јавното обвинителство е тоа кое што прави истраги со сите елементи, најнепристрасно, заради тоа што тоа е независен дел, секако на работењето на системот, за да ни покаже точно каде имало пропусти, доколку секако постоеле пропусти. Ви благодарам, премиере. До градоначалникот имам едно прашање во однос на одлуката за планината Водно. Имаше јавна расправа. Министерството за животна средина излезе и со информација дека продолжува нивото на консултација околу планината Водно на подруго ниво, односно ги консултира институциите, меѓу нив и градот Скопје. Па сакам да ве прашам дали од Министерството за животна средина ве поканија прво на средба заедно со уште неколку институции и дали се разговараше околу забелешките од јавната расправа за Водно, околу начинот на тоа дали треба планината да добие законско решение или не? Вие знаете дека и јас лично се залагам за носење законско решение на целиот комплекс, не само Водно и Матка, со цел да нивото на заштита биде што е можно поголемо. Сме во разговори цело време и со граѓанските асоцијации и со надлежното Министерство за животна средина. Нашиот начин на функционирање е така, можеби е малку демократијата поспора, но меѓутоа верувајте ми дека е многу битно да го чуете гласот на граѓаните, гласот на луѓето, отколку автономно да ги донесете било кој од одлуките. Инклузивен е процесот, во тек е процесот, сите инволвирани страни се внатре вмешани. Јас очекувам дека ќе добиеме добро и квалитетно решение за заштита на Водно. Законско? Молам? Законско? Законско, јас инсистирам да биде, да, така што за да можеме да не си играме играчки со Водно, да не му текне на некој повторно да прави пат низ Водно. Благодарам многу. Повелете, претседателе, заврши пресконференцијата. Шеф, ти си зрел за едно интервју, да идеш. Братски, ајде, спремете за анкета, братски.